Земјоделците со недоверба гледат во осигурувањето на земјоделските посеви. На прсти можат да се избројат оние кои ги имаат осигурано своите земјоделски површини од град и поројни дождови. Исте и случајот со тутунопроизводителите. Од година во година се повеќе се намалува бројот на тутунари кои ги осигуруваат своите посеви, вели Маријан Трајков од Сдруженијето на тутунопроизводители Басмак. Според него, ова е од причина што земјоделците немаат многу доверба во осигурителните компании. Апелираат до сите тутунари навреме да ги осигуруваат посевите и да ги заштитат од елементарни непогоди. Ние како Сојуз и Сдруженија, членки на Сојузот, имаме преговарано со фирми, осигурителни фирми, дека да се поврати она колективно осигурување, но тука нашиот производител малку ја изгуби оваа доверба и чекат на она помош од при некоја штета, помош од државата, невреме, друго, трето, значи ја имат изгубена оваа навика да си го осигуруваат. Јас би препорачал на сите да си го осигуруваат, бидејќи имаме оние 60% самата влада што ги дава, да се искористат тука до 20 декари, значи да почнат да си ги осигуруваат. Тоа е добро за нив, добро и самите фирми. Осигурителните фирми, како што реков, го изгубија малку тоа поверење, бидејќи не ги дава реално оние проценки, и затоа сега е тешко малку да ги повратиме самите луѓе да ги осигуруваат своите производи. За да ги осигуруваат своите посеви, тутунопроизводителите потребно е да ги обезбедат потребните документи од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Штетата треба да се пријави во осигурителната организација, при што на терен излегува комисија која врши проценка на штетите. Доколку земјоделецот не е задоволен од проценката, има право на приговор. Но праксата покажува дека по елементарна непогода се зголемува интересот кај земјоделците за осигурување на своите имоти. Инаку осигурителните компании покриваат штети од поплави, град и пожар.